Најголем дел од второлигашите ги започнаа подготовките, а речиси сите ги договорија пријателските натпревари за проверка на формата, а некои од нив веќе одиграа пријателски натпревари. Беласица договори пет пријателски натпревари преку кои ќе ја проверува формата за новата сезона која започнува на 15 август. Беласица ќе има два меѓународни теста и три домашни контролки. Првиот тест ќе биде против екипата на Септември Симитли, кој е закажан за 18 јули, а потоа на 24 јули следува уште еден тест во Бугарија, овој пат против Беласица од Петрич. Следните три теста ќе бидат против македонски екипи. На 29 јули ќе биде контролниот меч против Кожух во Гевгелија, а потоа ќе има два тест меча во Струмица против Детонит Плачковица, закажан за 1 август, и против Работнички на 8 август. Кожух пак закажа четири контролки, а ќе се тестира против Новаци на 25 јули, против Беласица на 28 јули, за 1 август е закажан контролен меч против Бреера Струмица, а генералката ќе биде против Детонит Плачковица на 8 август. Новаци, кој ќе го предводи штипскиот стратег Иван Варадиновски, ќе ја проверува формата преку четири контролни натпревари. Првиот ќе биде на 18 јули против Охрид на стадионот Билен Извори. Вториот ќе биде против Кожух, на 31 јули е закажан контролен меч против младинскиот состав на Пелистер, а на 8 август е генералката против првиот тим на Пелистер. Новиот второлигаш Евромилка од Горно Лисиче веќе одигра еден контролен меч против новиот прволигаш Шкендија Рачиново, а кој натпревар заврши без победник со по еден гол за конечни 1-1. Хусеин Демири беше стрелец за лисиците од Горно Лисиче откако погоди за водство од 1-0 на полувреме, а во втори дел Евромилк се одлучи да им даде шанса на помладите, со што Шкендија Рачиново постигна гол за конечни 1-1. Денес со подготовки започнува и второлигашот Осогово од Кочани, па останува уште Детонит Плачковица од Радовиш да ги започне подготовките.